Извесен број негователки во детските градинки поради истекување на договорот за работа на определено време останаа дома. Емилија Филиповска, која 4 години работела во градинката Димче Митрев, вели дека им било ветено дека по истекот на договорот ќе добијат решение за трајно вработување, но очигледно тоа не се случило. Јавно беше кажано договорите кои беа продолжени до 28.2. ќе се трансформираат од определено на неопределено време. Дојдовме до ситуација да бидеме извисени, меѓутоа нашата градинка има поднесено барање до Министерството и ние имаме согласност доставено до градинката за 19 луѓе, за 19 вработени во градинката. Стасани се согласностите, а ние сме на улица. Во одбрана на правата на негувателките денеска одново се јави Синдикатот за образование, наука и култура, кои бара надлежните институции веднаш да најдат решение за воспитувачките и негувателките. СОНК уште еднаш ги повикува сите надлежни, т.е. Министерството за труд и социјална политика и локалните самоуправи со директорите кои што се надлежни за надминување на овој проблем, подитно да преземат мерки за да вработените се вратат назад. Јаким Неделков од СОНК вели дека поголем број од вработените кои сега останале без работа, предходно имале согласност од Министерството за труд и социјална политика за продолжување на договорите. На местата на некои од нив, тврди Неделков, се вработени други лица. Од Министерството пак вела дека минатата недела добиле согласност од Министерството за финансии за 486 нови вработувања, кои треба да се реализираат преку соодветните општини. Министерството за труд и социјална политика минатата недела обезбеди согласност од Министерството за финансии за 226 вработувања на неопределено време, кои досега се пополнувале со договори на определено. Дополнително се обезбедени уште 260 согласности за други позиции. Министерството за труд додава уште дека согласност за вработување се добива за работни позиции, а не за конкретни лица. А со бројката од преку 450 нови негувателки ќе се пополни хроничниот недостиг од воспитен кадар во детските градинки, особено откако е донесена одлука за работа во две смени на градинките. Но председателот на СОНК тврди дека отпуштањето едни за да се примат други негувателки е непродуктивно и негативно влијае врз децата.